Магарето и лавот. Си беше еднаш едно магаре кое беше убедено дека е ненадминат ловец. Од утро до мрак им додеваше на другите животни со истата приказна. Гледајте колку сум силно. Јас сум најстрашниот грабливец во оваа шума. Кога лавот го слушна перчењето на магарето, реши да му одржи лекција. Пријателе, ке сакаш ли да ми помогнеш во мојот лов? Го замоли лавот. Секако, од ништо не се плашам, не, му одговори магарето. Ако претходно беше напрчено, сега стана толкав надоенко што изгледаше како ги пукне. Утредента лавот го однесе магарето до еден козарник. Ене го нашиот плен, му рече лавот на магарето, покажувајќи кон козите кои мирно спиеја. Потоа тој се скри близу портата. Меѓутоа, магарето, сакајќи да си ја покаже храброста, ја отвори портата и влезе парадирајќи како да е негово местото. Потоа почна да рика силно и да скока и да рита наоколу за да ги истлаши козите. Се разбира, козите се разбудија и одеднаш беа преплашени. Следуваше огромна мешаница, копита, рогови, летаа насекаде. Козите трчаа наваму натаму, но имаше само еден излез, а лавот ги чекаше во заседа, со челуста ширум отворена. На тој начин лавот успеа да ги лапне сите кози една по една. На крајот магарето триумфално излезе од козарникот и, чувствувајќи се задоволно од работата што ја заврши, го праша лавот. Што мислиш, како се покажав? Беше неверојатен, му одговори лавот, оближувајќи си ги мустаките. Будалестото магаре се уште беше убедено дека е ненадминат ловец. Му се врати на пасењето додека итриот лав си замина со полн стомак. Кликнете лайк и subscribe за да чуете повеќе приказни, а во коментарот напишете што правело магарето во козарникот или која приказна сакате да ја чуете следна.